Дел од соговорниците што ги видовте во прилогот почитувани се оние кои што беа учесници на почетокот на овој месец на надпреварот што се одржа во Супетар на островот Брач. Охридјаните кои што освоија златен медал, но и 2 сребрени во нивните категории. А ние овде во студиото ги имаме средношколците од Средното општинско училиште Ѓорче Петров од Крива Паланка, кои што учествуваа на истоимениот надпревар во Хрватска и се вратија со сребрени медали. Ќе започнеме вака, од мојата десна страна, значи веднаш до мене е Јорданчо Јакимовски, добитник на медал. Потоа директорката на училиштето, господја Елена Ѓоргиевска. Веднаш до неа професорот Дане Петровски, практично менторот на учениците, и Филип Стојменовски, добитник на сребрен медал. Добар ден и добре дојдовте. Добар ден. Ајде на почетокот, ова е ваше прво гостување надвор од Македонија. Какви ви се впечатоците, како се снајдовте таму и очигледно е дека одлично се представивте? Беше многу убаво искуство, преубаво. Таму беше многу убаво, сакавме да отидеме и отидовме. Му се заблагодаруваме на со Ѓорче Петров, на директорката, што ни овозможи да бидеме присутни таму, на општина Крива Паланка. Колку учесници беа таму присутни? Имаше околу 34 земји беа. 34 земји. Имаше као боксови. Ние бевме во боксовите се направуваме. Имаше 8 боксови. Од секој бокс по 2 учесници. Имаше различни категории за натпреварување. Со освојувањето на второто место покажавте дека сте рамо до рамо со сите оние кои што биле таму присутни, дури од некои сте и многу подобри. Да. Професоре, како вие го доживеавте ова искуство? Искуството е големо, секако дека нашите ученици кои што го дадоа својот максимум таму и самиот резултат кажува. Потоа им се заблагодаруваме за она што го покажаа таму. Инаку овој надпревар е, како и вие што споменате, се одржува на островот Брач, во општина Супетар, кој на едно место ги собра сите готвачи од целиот свет, за да го покажат своето искуство, знаење, креативност, вештини, традиција, култура. Со што се представивте таму? Дали беа тоа наши специјалитети или беше некоја морска Беа национално јадење. Пред јадење беше манастирско сирење. Главно јадење беше филе, стек во кикирики сос и десерт беше трилеџе. Од што најмногу се одушевија? Од предјадењето. Манастирско сирење со фурнарини. Кажа дека вкусот е одличен, многу добар. Овчо ли беше сирењето? Не. Оти знам дека за овчото, за нашето македонското овчо сирење секако се заинтересирани. Беше фета сирење, пошто така се прави со кашкава лозгора, одозгора. И кажа дека е превкусно. Верувам дека е така. Што друго исто така им остави голем впечаток? Исто така стекот во кикирики сос, исто така и трилеџето, десертот трилеџе. Ми остави многу голем впечаток, дека беше превкусно. Верувам дека било така. Да. Директорке, кумановци се пожалија, немаат кај да учат угостителска струка. Не сте толку далеку од Куманово, а еве давате резултати дека вашите ученици на вистина се екстра во оваа област.
Така, најпрво добар ден, ви благодарам што одвоивте време во програмата за нас. Поздрав и до гледачите. Оваа струка веќе 10 години, 12 постои во нашето училиште. Ги следиме трендовите, она што е барано на пазарот на трудот, како во општината, така и во регионот. Моментално имаме 3 паралелки во трет степен, готвач и келнер, комбинирана, и четврт степен угостителски техничар, каде што Јоцо и Филип се дел од оваа струка. Ова не е прва генерација што довршува угостителски техничар и можам да кажам доста успешна струка. Инаку во последниве години, откако е почнал концептот за дуално образование, можам да се пофалам дека навистина е зголемен интересот на учениците за овој профил на изучување, така да отворени сме за соработка и во останатите општини и секако се добре дојдени во нашето училиште. Јас верувам дека оваа година, еве и ова, ќе го искористите како можност да се пофалите и да им кажете на учениците кои што сакаат да продолжат да се школуваат во угостителството, дека треба да дојдат. Така, мислам дека и со самиот тренд, мислам дека веќе учениците се свесни дека ова е професија која што нуди иднина и исто добра заработувачка. Сите оние што се пренаоѓаат во оваа професија, со самото тоа што ќе завршат трети или четврт степен, веќе се како достапни на пазарот на трудот. Нашите ученици имаат можност со локалните бизнес партнери да реално да видат како се работи во овие компании, во ресторантите, во кафичите, во хотелите, така што веќе дел од нив имаат и понуда за работа, што навистина не радува. И мислам дека самото тоа што после 5 години запишавме 20 ученици во прва година, мислам дека учениците веќе ја прават разликата помеѓу кој профил е потребен во моментот и каде навистина може да се вработат по завршување на средно образование. Се споменува дека готвачите не само што се барани, туку имаат и одлични плати, барем за нашите услови. Зборуваме овде кај нас, да не зборуваме за странство, тоа е веќе друга приказна, го почувствувавте и самите. Ќе останете овде да работите од кој ќе завршите или Па може или дојдете малку да се посунчате? Може да одиме на страна, ама пак ќе се планираме пак да се вратиме тука. И тоа е најбитно. Не е проблем да се работи надвор кога си млад, но треба да се вратите назад. Филип, твоите размислувања? Јас мислам дека ако си многу добар готвач, дека можеш и тука да ги земаш истите пари, по например од странство што ќе одиш. Само например, ако си добар готвач, тука ќе видиш плати, нема да дојдеш во странство, тука можеш да останеш. И тука нема да имаш трошоци Да. за нели за изнајмување на апартмани и така натаму, тука си едноставно тука сте дома. Би им советувал ли на твоите пријатели и на помалите од тебе да ја запишат оваа струка? Да. Од која причина? Од проста причина што веднаш може да најдат работа. Да, можете. Пошто е многу барна во Македонија работата. Многу има потреба по работа. Апсолутно, и тоа не само во Македонија, а има и една друга предност, дека со тек на време може да бидете сам свој газда. Сте размислувале некогаш Да. на такво нешто? Да, јас многу сакам да имам сопствен ресторант или ресторант да имам сопствен и сакам да работам за мене. Животот е пред вас, вие треба да го зграбчите и да искористите секоја можност што ви е дадена. Професоре, ги учите ли дека кога се работи со храна, треба всушност да се работи со многу љубов? Да, точно така. Треба да во оваа професија пред све треба да си имаш желба и волја за работа. Ако немаш тоа, ништо не можеш да постигнеш, натаму да одиш. Значи, со сила ништо не се работи. Во било која професија, не само во... Но и тоа останува пред нив, идината е пред нив. Так. Може да напредуваат, имаат можности Така. и од тука натаму од нив зависи сето. Но овде не станува збор само за знаење, за работа со храна, треба да сте и уметници. Оти не треба тоа да биде само вкусно. Прво, како велат, треба очите да ни се најадат. Треба да додадете малку и уметност во Да биде декорацијата. издекорирано. Да. Научивте ли некои нови техники во Хрватска? Да. Многу нови. Гледавме од другите како декорираат, како сервираат и многу нови работи научивме. Ќе најдат примена тие нови искуства што Да. ги стекнавте таму?
ќе најдат многу гледав например како некои нови начини, например како нешто прават, некои нови специјалитети. И тоа например ќе го користиме во нашиот иднен живот, не ќе направиме тоа и се така. Апсолутно. Ви се случува по дома да потфатите нешто да изготвите? Да. Нормално. Ова беше Кога ја да сакаш, или да? кога ја сакаш работата и дома ќе ја работиш. За тебе знаеме дека веќе имаш обезбедено каде во пракса да го покажеш она што си го научил. Да. Филип, летово ќе се чепне нешто? Да, ќе работиме нешто. Секако. Директорки, колку сте горда на вакви ученици? Навистина е успех од едно мало место, со само може да кажам 50 ученика што изучуваат овој смер, да успееме да обезбедиме да отидат учениците, да искусат такво едно искуство и понатака да го пренесат на своите соученици и нормално на идните генерации. Исто така, задоволство е бидејќи имаме ние кадар кој што навистина е квалификуван. Имаме и современо опремена кујна, каде што учениците и таму практикуваат да подготвуваат вкусни јадења на наше задоволство. Професорите се трудат максимално што можат да ги обучат за време на наставата, но покрај во профилот готвач или келнер, исто така учениците се подготвуваат да можат да работат и во хотели на рецепција, да бидат идни рецепционисти, што мислам дека исто така една од идните професии која што навистина ќе се најде барана на пазарот во следните години. Мислам дека со сето ова што го имаат како искуство може само да бидат горди, а и ние со нив, бидејќи представи едно мало место, една општина која што навистина се горде со своите ресурси што ги поседува и мислам дека слушна сега малце и се запозна со нашиот град и понатака очекувам да имаме уште поуспешни представувања на следните надпревари што ќе ги обезбедиме за нашите ученици. Јас сум сигурна дека ќе биде така, пред се затоа што Крива Паланка навистина има можности и за развој на туризмот, може би не езерскиот, но затоа е тука планинскиот и руралниот туризам. Уште посигурна сум дека ова ќе ви биде поттик повеќе да работите многу повеќе со учениците, да го пласирате она што сте го научиле надвор од границите на државата и да се враќате од следните надпревари со уште вакви награди. Вам ви посакувам многу успех во се она што ќе го работите. Сте одбрале одлична струка, продолжете по овој пат. Доколку се сретнеме некаде, моја ќе биде често да се пофалам дека би го отвеле луѓе кои што имаат добиено медали на меѓународни надпревари. Ви благодарам уште еднаш.